Дел од боровата шума на Осоговските планини продолжува да ја губи битката со боровиот четник. Акцијата за негово чистење ќе почека. Од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство во февруари потврдија дека пари нема за да се спроведе акцијата со авионско прскање во Кочанскиот и другите региони каде се појавил боровиот четник. Според планот не беа предвидени средства за ваква намена, но со оглед на состојбата се прават напори и средствата да се обезбедат од други фондови и ваква акција евентуално да се спроведе некаде до месец август. Во Кочанско болеста боров четник ги уништува насадите со бели црнбор, а досега има зафатено над 1000 хектари шума со тенденција за натамошно ширење. Според инспекцискиот увид на теренот, нападот на боровиот четник на боровите насади е со различен интензитет и тој се движи од 50 до 70% во зависност од локалитетот. Пред неколку години, по авионското прскање на боровиот четник, состојбата во источниот регион беше нормализирана, но од тогаш тој продолжи да ја уништува боровата шума во опфат од 500 до 900 метри надморска височина, додека на повисоките локации ваков проблем не постои. Познавачите сметаат дека за да се добие битката со четниковите гнезда од кои се изведуваат ларви, неопходно е покрај авионското третирање, тие да се отстрануваат и мануелно.